Секоја година 279 жени во Македонија умираат од рак на дојка, а оперирани пациенти термин за мамографија чекаат и по 4 месеци. Има и случаи кога за ехо преглед се чека година. На ваков проблем неодамна се пожалија жени заболени од рак на дојка, а и од Институтот за јавно здравје посочуваат дека потребна е промена во начинот на закажување на прегледи пред се на итните случаи и на жените кои веќе се оперирале. Како основа за давање на тој предлог ќе ни бидат податоците кои што ќе ги обработиме, каде што ќе се види по матичен број жените, секоја жена, колку прегледи направила, какви интервенции имала, така да сметам дека тој извештај ќе треба да го јавно објавиме и да ве повикаме повторно да ги презентираме резултатите и секако дека ќе произлезат и препораки кои што и самите жени паталки ќе ги предложат. Од Министерството за здравство за Алфа велат дека има посебни термини за поитни потреби од снимање. За пациентите од онкологија и торакална хирургија се отворени посебни термини, достапни само за лекарите од тие установи. Министерството за здравство и Управата за електронско здравство се во постојан контакт со пациентите преку посебна контакт линија и во континуитет се обезбедуваат дополнителни термини за оваа категорија пациентки. Секако во согласност со можностите и капацитетите на самите установи и ресурсите со кои располагаат, технолози и радиолози, кои се користат при овие диагностики. Но од Сдруженијето за борба против рак на дојка Борка, од каде што информираа за проблемот, велат дека не се запознаени дека постои посебна контакт линија со пациентите. Минатата година се регистрирани нови 218 случаи на рак на дојка кај жени и 4 кај мажи. 15 нови случаи се пријавени кај млади жени на возраст под 40 години.